По неколку годишни најави, Штип и Радовиш официјално се поврзуваат со експресен пат. Денеска започна првата фаза од изградбата на експресниот пат Штип Радовиш. Вложина од 23,5 километри, а тежи 27 милиони евра. Очекувањата се граѓаните за 3 години да можат да го користат. Со дозволена брзина од 110 км на час, граѓаните ќе може да возат по две коловозни ленти, широки 3,5 метри. Предвидени се и две ленти за застанување од по 2 метри, а изградени ќе бидат 11 мостови. Како што во изминатиот период често пати го кажуваме и го спомнуваме, и како што го има во владината програма, настојувањето наше е да колку што можеме направиме поголем број на автопатишта, експресни патишта. И често пати сме прозивани од опозицијата, каде се тие, да, интензивно се града, еве сакам и од ова место да одговориме тука, бидејќи она што е видливо, ако сега одиме низ цела Македонија, се гледа дека и во делот на капиталните инвестиции, во делот на железницата, во делот на патиштата, во делот на водоводите, канализација, интензивно се гради. Патниот правец на кој граѓаните досега транзитираа се сметаше за еден од најопасните. Сообраќајните незгоди со фатални последици за кои сведочевме години наназад ќе бидат минато, уверуваат надлежните. Конечно мислам дека граѓаните од Југоисточна Македонија се посебно среќни за оваа делница која што е максимално оптеретена, оштетена, досегашната е експлоатирана и сведоци сме на многу сообраќајни несреќи на овој дел од патот, бидејќи тој своето веќе го надмила. Новиот пат што почнува да се гради денес е еден дел од патот Штип Радовиш и во износ од 23 километра, износ вкупната цена му е 27 милиона евра и за прв пат во Македонија изведувачот 5 години по завршувањето на патот е должен да го одржи во овој пат. Делницата, освен безбедност, се очекува да овозможи побрз транспорт на патници, како и на земјоделските производи, од Струмичкиот, Радовишкиот и Штипскиот регион. Премиерот Заев очекува делницата да биде мотивација и за зголемување на протокот на стоки. Буквално една значајна артерија во Република Македонија и ќе овозможи поголем проток на стоки и луѓе. Отварањето на источниот дел на Македонија секако и понатаму ќе продолжи преку други делници, за кои што многу ќе зборуваме во периодот кој што е пред нас, но навистина ова патно решение е многу значајно заради тоа што реков, јас сум еден од секојдневните скоро корисници на овие патишта и знам колку е важно да биде безбеден патот, но да не зборуваме дека, не знам, само Струмичкиот регион има 120 милиони евра извоз на земјоделски раноградинарски производи. Радовишкиот регион е некаде преку 40 милиони евра. Штипскиот регион во делот на извозот учествува со некој преку 100 милиони евра. Сето тоа е девизен прилев за граѓаните на Република Македонија. Целокупниот проект тежи 47 милиони евра. Експресниот пат Штип Радовиш ќе биде со должина од 40 километри.